ме знае, бе, Томи. Не знаат сите, нема потреба. Здраво, здраво, дечки. Денеска снимаме нов влог. Сабајле не можеме да збориме, значи тишина. Дечки, се наоѓаме во Прле студио, кај Тоше. Ќе снимаме кампања на Дуки Десо. Со нас се Ана и Дими, они ќе фоткаат, па да ви покажеме малце поише. Ајде. Моментално се спрема сетот и ќе видите во текот на видеото што и како ќе работиме. Треба да снимиме три сета. Утрча. Малце, пак исто како ова, само таа страна, како за филм. Тука сме со Елена, асистент на фотографија. Сега се мести светло и се дискутира за светло и после ќе се слика. А кој си ти? А, јас сум Дими. Му удриме на Тошка еден потпис, еден автограм. Прв за 2025. Сум заборавил и да пишувам од сабајле, човече. Ричи Дог. Ова ни се дел само од стварите што треба да стигнат за сценографија. Овие се големи цвеќиња, самите цвеќиња ќе ги наредиме тука на овие бетонски плочи. Јас сум Тоше, иначе сопственик на ова студио, на ProLight. Не знаат сите, нема потреба. Big flex од Тошка, big flex. Тошка, колку години си во бизнисов? Да им кажеме на луѓето, уствари, колку време треба да си во бизнисот да собереш толку многу техника и 37, 8. 37, 8 години, дечки. Тоа е сериозна бројка. Ако ви треба студио, нема утка. Најдобро место во градот. Колкава е историјата на Тоше. Како почнало во изградба ова студио што е тука сега. И како се одвивало. Една мала автобиографија. Е, супер, дечки. 2022. Во најновата студиска кампања за Дуки Дасо ја доловивме суштината на храброста и елеганцијата. Снимивме три видеа во кои се представени 20 женски чанти, секоја со свој уникатен стил и карактер. Кампањата е визуелна приказна која ги спојува современиот дизајн и префинетите детали, креирајќи безвременска естетика. Е, да видите како сме го решиле светлото. Тука имаме 501 на full power пуштена, одбива од стиропор преку дупла дифузија. Овде имаме исто така уште една 500 од стиропор со црнец, флопи, за да не пушта на позадината. И овде имаме уште едно шеевче за малце кик да врати, исто така од стиропор, исто со флопи, и имаме и од горе светло со голема рамка што ни го попунува цел простор. Таа страна вака. Три, два, еден. Снимено во живописна и весела атмосфера, ова видео прикажува седум различни женски чанти на сценографија со софа и големи цвеќиња. Комбинациите на бои, детали и енергија ја истакнува радоста и стилот што ги носи секоја чанта од колекцијата. Абе, сега ќе видам баш пред колку време, значи пред 10 дена. Не, поише. Не, сега беше. Како адекватно треба да се чуваме на снимачки сет. Здраво, дечки, јас сум Васе Доковски, денес го правам мејкапот. Што е ова? Е, хајде се избека. Камера? Excuse me? Ај, представи се. Здраво, јас сум Катерина Ивановска. Моментално снимаме за Дуки Дасо и оваа тема е синтезис. Здраво, јас сум Милена Пупи Милена, стилистот на оваа фотосесија. Се надевам дека ова нема да иде во етер. Не, ќе иде, ќе иде, дека Како ќе иде во етер? Ова влог би, хајде си. Ќе чекаме коментари од вас. Мал апдејт, имаме тука уште еден панел што е со грид на него и софтбокс, за нормално, знаете, светлото да биде насочено со гридот, а софтбоксот за светлото да биде помеко. Да, овој момент ќе го искористиме за Ани да се представи на камерите. Кој не ме знае, бе, Томи? Звук си, бе, леле. Јас сум Ани од Ани Дими, подоле малце. Еве, јас А џабе, мене ќе ме следи сега, гледаш? Моја камерчево. Дечки, тоа е Ани од Ани и Дими фотографи и она е денеска главна и одговорна за целиот сет. Ладно, а, шефе? Стои, стои. Абе, се жали, види и другите како се облечени, бе. Повели, Ани, ова е за тебе. Фала ти, бе, Томи, срце си. Со број 25. Гласајте за подобар живот. Што, Мици, вака сакаш, а? Ама слушај. Кај цвеќиња, да ви кажам колку сакам цвеќиња. Е, волку ги сакам цвеќиња, значи. Таму. Ова ми е најомиленото нешто од пролета, цвеќе. Не можам да зборам, ми се фати гласот. Кога ќе видам цвеќиња, ќе станувам од сабајле, погледнам из прозорот, кога ќе видам цутаат. Значи, јас сум многу среќен. Земавме нова службена кола. Ова фирма Часи. Колега, 2357, јави се. Ова е мојата, ова иде на продажба, тоа се беше. Ја давам. А вака ќе ставиме успомен у студио. Колку години има кола? Не знам, бај. Ова прашувате мене. Денот што го чекаме, што го чекаме цела година. Тука се посериозни. Ау! Никогаш. Исказам тука да не ти се лизне. Не ми се мешат и штипките само. А, немаш ти? Не, ќе се снимиме ние башка ташната, осте, осте, осте. Малце е навалено, многу убаво свети логото. Томислав Георгиев. Дечко, ти треба да идеш на трансплантација некако. Слабо волуменов на твоја фризура. Слабо. Кој волумен? Кики Роналдо. Пун, пун, пун. Tung, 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 sahur. Пун, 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 пун. Уште, уште, уште. Ај, сега. Давај, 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 давај. Да курнеме и ние малце. Застани тука за да видите. Орце, сега за часови да возам. Ми вика, уклучи ги светлата, викам, ма кај се уклучи светлата? Вика, еве на ова шпоретов тука. Послужавник. Специјален послужавник. Па го намали. Се за цигара, бе, ќе смрзнеш тука на минус 10, бе. Не би е ладно, бе. Абе, не би е ладно, бе. Пишете у коментар што ви се свиѓа поише. Пасатот или Поршето? И еве го најакото. До кога ќе ми дужиш пари, бе? До кога ќе ми дужиш пари, ала? I don't understand you. Ја, ќе дојдете возиме? I don't understand you. Кој влезе, мани, сите ме тепаја на. Како изгледа? Ко редакција на ИРЛ, код, а? Како да се? Болницата на Жан Димитров. Петка, глава. Ако падне глава, Ричи прави кафе. Ако падне петка, ја правам кафе. Брале, ти правиш кафе, ајде. Па, петка. Не запамтив. Да, бе. Еде ти е кујната, ајде. Абе, нема пет мајки, ајде. Ја ти попуштив, ти требаше кафе. Сабота, Македонци ври. Еве, ја едно, ти едно ги прави. Ајде, бе, ајде. За нашите гледачи, лајк, шер и сабскрајб. Тука, тука, доле. И ти си снимаш? Ајде, Ани. Камера. Полата изненадува. Добре, само ќе треба на добра поза. Пошто е најубавиот дел, така. Второто видео носи ретро вибрации со стара Порше кола, полна со цвеќиња и впечатлив накит. Сцената е комбинација на носталгија, гламур и современ стил, совршен спој што ја истакнува уникатноста на Дуки Дасо чантите. Дечки, се ближи крајот на видеото и само да ве потсетам, лајк, шер и сабскрајб, бидејќи многу ми значи вашата поддршка. Давај, давај! После влогов многу нови фоловерс ќе имаш на Инстаграм, да знаеш. Газија, газија. Не бе, камерата нема врска. Тују, еј, тују, еј, Дими. Така, така, иди, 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 иди. Тука, тука. Ова е службената на Ани и Дими? Да, да. Нов сетап имаме, дечки, идеме тука со спотлајт и 200-тка за оштри сенки. Намали го многу. Ајде, камера, акција. Следното видео носи сосема поинаква енергија, урбана, модерна и смела. Сцената со нова Порше кола и опасни стајлинзи ги претставува најновите чанти на Дуки Дасо, дизајнирани за целосно самоуверенство. Нова профилна вечер. Газда, уште лето да дојде, а? Па дојде, дојде, што може вака да оди. За нас веќе е лето. Тај си капа. Не, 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 купуем. Што е сонце ќе ме. Некој го покрива светлото. Ова не е личи ниско се. Да, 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 изгледа Стефи, ако не ми раскине после ова, значи стварно ме сака. Ау, ау, ау. Да. И дечки, официјално it's a wrap за денеска, 9:20 часот, завршивме со снимање и сликање на кампањата за Дуки Дасо. Се надевам дека ова видео ќе ви се допадне и ќе сватите што и како стварно се случува на еден филмски сет, да кажеме. Позади камерите. Лајк, шер, сабскрајб, нормално, за повеќе ваков контент. Гледаме во некој следно видео. Подруга.